Каква е состојбата со западно-нилската треска? Четворица веќе почина, а околу 40 пациенти се заразени со вирусот. Претходно беше прогласена епидемија во дел од општините во Скопје и Скопско поле, а Министерството за здравство преку СМС пораки ќе ги информира граѓаните за мерките за заштита во погодените подрачја. Локалните власти ги изголемија прскањата против комарци на повеќе кризни локации и ќе продолжат со концентрирани прскања пред се од земја, согласно препораките од Центарот за јавно здравје и Министерството за здравство. До граѓаните упатен итен апел да ги испразнат приватните базени и садовите со застојена вода во дворовите, бидејќи тие се главни лежишта за размножување на комарците. Жариштата се поврзуваат со миграцијата на птици кои може да го носат вирусот, а потоа го пренесуваат комарците. Не постои лек за западно-нилска треска, туку се третираат симптомите. Најрадишна категорија на пациенти се тие над 60 години. Според проценките, 1% од случаите ќе развијат тешки симптоми, односно воспаление на мозокот, а околу 10% од тешките случаи завршуваат со смртност. Симптомите обично се јавуваат во рок од 3 до 14 дена. Најголемиот дел од инфицираните се асимптоматски, а кај помал дел се појавува висока температура, главоболка, болки во мускулите, гадење и осип на кожата. При било какви сомнителни симптоми, граѓаните треба веднаш да се обратат на лекар. Граѓаните треба да преземат и лични мерки на заштита, односно да носат светла облека која ќе ги покрие рацете и нозете, да користат средства против угоди од комарци, да внимаваат при наводнување на дворовите и бавчите и да не престојуваат предолго пред застојена вода.